Македонската јавност до ден денес не разбра зошто славеше ВМРО-ДПМНЕ на 15 јуни. А сега гледаме дека премиерот Груевски, кој се однесува сѐ повеќе како премиер во заминување, веќе два дена се оптеретува со причините за митингот на СДСМ на 27 јуни. Притоа постојано манипулира со јавноста дека протесниот митинг на СДСМ има некаква врска со преговорите кои што тој ги води за надминување на спорот за името со Грција. Срамота е човекот кој има целокупната власт во државата и има директни средби со грчкиот премиер, да обвинува опозицијата дека нешто тајно договара. Ако не му се јасни до сега, ќе му ги повториме причините за нашиот митинг. СДСМ сака Македонија да биде победничка. Ако Груевски мисли дека Македонија во овој момент победува, веројатно мисли за себе и за својата фамилија. Ние мислиме дека Македонија во моментов губи на секое поле. Во економијата, во здравството, социјалата, образованието, а нашата меѓународна позиција е катастрофална. Ете, затоа го правиме протестниот митинг пред владата на 27 јуни. Благодарам.